Shirt. No, Toshak 10. Toshak 10, Keegan 7. Okay, thank you. I'm excited about the new challenge. Задоволен и пресреќен што го прифати овој предизвик со македонската фудбалска репрезентација. Знае дека овој квалификациски циклус е неможен да се направи нешто повеќе од она што е до сега, меѓутоа предизвикот се квалификациите за светското првенство во Бразил 2014-та година. Во овие 12 месеци, значи што следат до стартот на следниот квалификациски циклус, ќе искористи можноста добро да ги запознае фудбалерите, да се подготви за тој циклус и секако да се направи програма која што ќе донесе и резултат на македонската фудбалска репрезентација. Ќе учам од меч во меч како што ќе одат надпреварите. Русија, значи играме во гости, ќе биде прв тежок надпревар. Значи дека имам добри информации за Русија, имам добри информации, ќе се подготвим, ќе видиме што ќе се случи. Ако ги гледаме двата надпревари, Русија во гости, Андора дома, тоа се навистина два различни надпревари. We'll be able to prepare for this game. Тоа наистина ми е чест и драго што ќе можам да соработувам, секако неговото богато искуство ќе помогне на сите тренери, не само на нас кои што сме во стручниот штаб, ќе има и година дена каде што ќе се обидеме што е можно подобро да дадеме вистинска слика за да може да ги спроведе селекторот сите своји идеи.